Понеделник, 8 април, кратки вести во 12 часот. Се зголемува бројот на пожари случени деновиве на отворен простор, пошто се наметнува потребата од интензивни активности за поголема заштита. Граѓаните да избегнуваат палење оган во шумските предели, на стрништа и на секој друг отворен простор, апелираат од СВР Охрид. Неодамна се одржи работен состанок за дефинирање на клучните превентивни и други мерки за поголема и поефикасна комуникација со локалното население, со советодавните групи граѓани, со урбаните и местните заедници. Вчера нешто по 19 часот и 30 минути избувна пожар на трската во езерото во близина на охридското село Подмолје. До овој момент нема потврдени информации за причините поради кои избувнал пожарот на потегот од Подмолје кон Струга. Викендов во каналот Студенчишта беше снимен пар видри кои се сѐ побројни во водите на Охридското езеро. Станува збор за вешти пливачи кои можат во вода да издржат многу долго време, а за ловење се служат со нивните остри и силни заби. Видрата населува разновидни природни и вештачки водни живеалишта, како езера, акумулации, реки, бари, блата, мочуришта, рибници и канали. Во голема мера зависат од присуството на рипариска вегетација и достапноста на места за правење дувла, како дупки по речниот брег или пукнатини во пенушки, карпи и така натаму. Видот е најактивен во тесен појас покрај брежјето, но може да се сретне и на километар од водната маса. Охрид викендов беше домаќин на меѓународниот теквондо турнир Охрид Опен 2024, на кој зедоа учество околу 300 натпреварувачи од 17 клубови од Република Македонија, Албанија, Црна Гора, Србија и Босна и Херцеговина. Освоивме осум златни, 10 сребрени и осум бронзени медали, што беа доволни да го освоиме второто место во екипна конкуренција. Двајца наши натпреварувачи, Филип Јосифовски и Мија Спироска, беа прогласени за најдобри сениори на турнирот, информираат од теквондо клубот Хваранг Фист од Охрид. Времето денес сончево со мала локална облачност, дува слаб до умерен јужен ветер, максималната температура во Охрид до 21 степен. Повеќе информации на ohridpress.com.mk. Уредник и водител на вестите Даниела Спасиќ. Технички реализатор Реџеп Селман.